Почитувани гледачи, добар ден и поздрав од салата на основното училиште Христијан Карпош во Куманово, каде и официјално ја отвораме сезоната на К3 телевизија со женската ракометна екипа на Куманово, која денеска во рамките на првото коло се среќава со тимот на Жито Прилеп од Прилеп. Оваа сезона заедно ќе ги работиме на преварите со ракометниот работник од Куманово, тренерот на младинските категории, господинот Александар Јовановиќ. Господин Јовановиќ, добар ден и добро дојдовте. Еве, денеска ќе имаме чест да отвориме сезоната на ракометарките на Куманово против искусната екипа на Жито Прилеп од Прилеп. Вие непосредно пред почетокот на овој направо рековте дека денеска нема да биде воопшто лесно. Така, добар ден до вас и до гледачите на К3 телевизија. Задоволен сум и чест што ќе видам со стручен соработник оваа година. Како што рековме, да им посакаме за среќен за почеток на нашата екипа. Се надеваме најмалку на успех, да го повториме минатогодишниот успех, а зошто да не и да напредуваме. Неочекуван и извесен натпревар со екипата на Прилеп, да го проследиме натпревар. Добро е следен се прв контранапад на екипата на Куманово, меѓутоа нема гол, останува 0:0 во налет беа домашните ракометарки. Напад на тимот од Прилеп. Добра интервенција на голманот на Куманово. Моника Паневска имаше тука 9 метри. Поставата на Куманово: Боризовска, Викторија Пеовска, Маја Ивановска, Бранкица Марковиќ, Ангела Борчевска и кружен нападјач Моника Паневска. На голот на Куманово е младата Дичковиќ Пеовска. Одлична интервенција на голманот на Жито Прилеп. Напад на гостинскиот тим. Добра реакција во одбраната на Моника Паневска. Фолдирана беше со број 7 Бојана Јовановска. Уште наш Јовановска, вистински проектил и Жито Прилеп води со 1:0. Веднаш враќа Викторија Пеовска 1:1. Инаку и двете екипи претрпеа мали измени во играчкиот состав во оваа надпреварувачка сезона, но за тоа нешто подоцна. Следиме напад на Прилеп. Мал прекршок на домашните ракометарки, инаку судиска двојка на денешниот напревар се нашите познати интернационалци, меѓутоа го гледаме уште еднаш проектилот на Јовановска, која носи водство на Прилеп од 2:1. Значи, суди на денешниот напревар се Виктор Начевски и Даниел Божиновски од Скопје, делегат на напреварот е Драги Папуџиев, исто така од Скопје. Ивановска, одличен гол, 2:2. Нов гол, неверојатно трет погодок на за сега мощно расположената Јовановска, која му носи водство на Жито Прилеп од 3:2. Се игра мноште брзо во овие први 4 минути од напреварот. Паневска, извореден гол, 3:3.
Јовановиќ евидентно е дека двете екипи тргнаа мощно и ефикасно во нападот. За сега одбраните не се на највисоко ниво, а евидентно е дека ракометарката со број 7 во екипата на Жито Прилеп Јовановска игра барем за сега изворено во нападот. Па точно таа им е главен мотор во екипата, имено настапуваше пред 3 сезони настапуваше за екипата на Куманово. Добра ракометарка, располага со добар шут, таа им е креатор на игра. Ако успееме да ја решиме неја во одбрана со чести фаули и прекина игра, мислам дека ќе падне. Инаку за во напад мора малку побргу и да ја разбиеме ова 6-0 зона. Победјуреме гол за Ангела Саздова, кое значи водство за Жито Прилеп од 4:3, меѓутоа веднаш враќа Маја Ивановска. 4:4. На клупата на Куманово оваа сезона се случи промена. На местото на Зоран Јосимовски, кој замина во странство, сега екипата на Куманово од клупата ќе ја предводи искусниот Антонио Ивановски. А тука покрај него на клупата се уште двајца познати имиња од ракометот, и тоа Арсовски Синиша, поранешен голман на башката ракометна екипа на Куманово, и големиот ракометен работник професорот Димитар Антевски. Значи со еден збор стручниот штаб на женската ракометна екипа на Куманово оваа година ќе биде навистина мощен и квалитетен. Да видиме сега дали ќе има контранапад на Куманово. Ивановска, Викторија Пеовска. Ивановска штета, удар во директ, меѓутоа топка за Куманово. Помина 7 минути од првото полувреме, барем за сега Куманово Жито Прилеп 4:4. Помалку невообичаена формација на ракометарките на Куманово. Боризовска игра на позиција на крило, иако ја знаеме како главен организатор на играта на Куманово. Прекашок фолирана беше Бојана Јовановска. Тоа ќе бидат 9 метри за Жито Прилеп. Јовановска, изворена асистенција и еве го првиот седмересен на преворот за гостинскиот тим. Фолирана беше Камчевска. А еве ја првата е изворена интервенција на голманот на Куманово Ивана Дичковиќ. И нов гол. Пет спрема 4 води Жито Прилеп. Прв гол за Лиле Димитрова. Пеовска. И повторно иста комбинација и одново реализација на Моника Паневска. 5:5. Инаку само да кажем дека женската ракометна екипа на Куманово во пресет на новата сезона претрпи една мала измена. Имено првиот голман Бисера Паскал веќе е во Хрватска, каде ќе ги брани боите за екипата на Арена од Пула, а од понеделник се очекува во екипата на Куманово да пристигне едно значено засилување во името на Сандра Митевска, зборувам за голманската позиција, инаку таа е младинска репрезентативка на Македонија. Значи, екипата на Куманово ќе добие засилување на голманската позиција, што сега ќе биде многу важно во оваа сезона, каде што екипата на Куманово ќе се надпреварува на два фронта.
покрај домашниот шампионат, тука се и настапите во Челендж купот. Што се однесува до екипата на Жито Прилеп, доби само едно засилување, клубот го напуштија Ѓорѓиевска и Наумовска. Едната замина во екипата на Пиреста, додека втората е веќе членка на тимот на Гевгелија. И нов гол. По кој знае кој пат, иако помина малку време од надпреворот, веќе ова е четврти гол на феноменалната Јовановска. Пеовска имаше тука мал прекршок, 9 метри. 10 минути помина од првото полувреме. Жито Прилеп води против Куманово со 6:5. Ивановска. Пеовска. Ивановска штета покрај десниот директ, завршил е обид. Еве шанса Прилеп да победе со 2 гола разлика. Прекрасна асистенција, извореден потек и Жито Прилеп води со 7:5. Тоа е прв гол на Михаела Камчевска. И еве тајм-аут, нормално бара домашниот тренер Антони Јовановски, секако не може да биде задоволен од текот на настаните на теренот. 2 гола предност води екипата на Жито Прилеп. Јовановиќ може да направиме еден краток сублимат на овие први 11 минути од дебито на Куманово. Па така, значи се обиде со 6:0, меѓутоа беше разбиена. Еве пробај со нова одбрана со активна 5-1, меѓутоа и тука има доста грешки во одбрана, недоволни преземања. Видите, прв надпреваре може да го коментираме, меѓутоа се гледа дека нема уште во играност, изигра само еден надпревар. Почеток на надпреварот ќе има промена сега, затоа е добро што свика тајм-аут да ги смири играчите, само да ја смириме игра во напад, доколку има шанса да се извлече полуконтра и контра, и на тој начин мислам дека сме посупериорни. Еден играч ни создава проблем, мислам дека ќе го решат така да им оставиме простор на играчите, ќе се вратат во игра. Сепак е почеток на надпревар и секако дека е ова прв надпревар. Меѓутоа, оно што барем е забележливо на почетокот на овој надпревар, некои нашите ракометарки играат во грч, а има и една помалку невообичаена ситуација, Боризовски игра на крилна позиција. Па точно, значи тренерот има своја тактичка замисла зашто има ставено Александра на левата крилна позиција, меѓутоа тоа може да се искоригира. Ќе видиме, да оставиме простор сега во после тајм-аутот да видиме сигурно дека ќе има некои измени како и во одбраната, така и во напад. Дали сметаш дека на најдобриот поединец, барем за сега, Јовановска треба да се игра малку поагресивно, можеби и Фластер? Па така, јас мислам дека подлабоко и треба не само на неа и на другите многу поагресивно да играме, нити требаат повеќе фаули. Од почетокот имаме многу малку фаули направено, така да мора многу поагресивно да во одбрана да се игра. Да, значи тоа ќе биде патот до победата денеска. Многу поагресивна игра во одбраната. Нападот за сега одлично функционира, меѓутоа одбраната мора да биде на многу повисоко ниво. Боризовска, Ивановска, Марковиќ. Боризовска, Пеовска, Паневска и судиите велат дека имало престап. Контранапад на Жито Прилеп. Митевска. Одлична асистенција, меѓутоа прилично таму неснаодливо беше гостинската ракометарка. Сега Паневска. Добар прекршок на 9 метри прави Јовановска. Го спречи нападот на Куманово. И натаму Жито Прилеп води со 7:5. До крајот на првото полувреме 17 минути. Марковиќ. Пеовска. Нема проблем во вакви ситуации, кога ќе се крене Викторија Пеовска. Лесна завршница, нејзин втор гол.
намалено водство на Жител Прилеп 6:7. Еве сега тоа што го зборевме пред малку, Александра Боризовски игра малку поистурено во одбраната, ке стриктно внимава на Јовановска. Меѓутоа, не вреди ни тоа. Јовановска продолжува да го полни голот на Куманово од сите позиции. Незин пети погодок, 8-6 води Жител Прилеп. Измена во екипата на Куманово, во игра за пропат влегува 16 годишната Мила Трајковиќ. Да видиме дали ова измена ќе донесе некоја свежина во нападот, грешка на Викторија Пеовска. Жител Прилеп може да организира мирен напад. Сега Митовска наоѓа пукнатина во одбраната на Куманово. Прв гол на Михаела Митровска. Фолирана беше Бранкица Марковиќ, 9 метри за Куманово. Ова е сега веќе највисоко водство. 9:6 води Жител Прилеп. И натаму ракометарките на Куманово играат доста тешко во нападот, неорганизирано, со многу грешки. Јовановска, односно изворена асистенција и нов гол на Жител Прилеп. Со број 21 Михаела Камчевска, незин втор погодок, 10:6, 4 гола разлика. До крајот на првото полувреме, 15 минути, Пеовска враќа на брзина, незин трет гол. Не спее да се дозволи на екипата на Жител Прилеп да поведе многу разлика во овој дел на преворот. Па така како што рековме, значи тоа што тактичката замисла мора да се менува и еве влезе Мила Трајковиќ на лево крило, Александра се врати на центарска позиција. Мислам дека со тоа нападот ќе го подобриме. И сега излегуваме на активен фластер на Јовановска, да видиме како ќе се справиме на овој начин. Меѓутоа продолжуваат нашите да играат слабо во одбраната. Исклучување за Моника Паневска, прекршок за 7 метри. Првиот седмерец Јовановска не успе да го реализира. Повторно ќе се обиде во вториот обид. Она што е најлоше, во наредните 2 минути екипата на Куманово ќе игра со играч помалку. Прецизна Јовановска. Единаесет 7 води Жител Прилеп. Да се надеваме дека ова се само почетни слаби моменти за екипата на Куманово. Во продолжението ќе се прикажат во вистинско светло и ќе успеат да ја анулираат ова негатива од 4 гола разлика. Мила Трајковиќ. Пеовска, Боризовска. Впечаток е дека екипата на Прилеп игра многу по-агресивно во одбраната. Не можат ракометарките на Куманово никако да сврзат една вистинска акција, да постигнат на лесен гол. А сега брза и Александра Боризовска. Останува 11:7. Напад на Жител Прилеп. А да видиме сега тајмаут бара гостискиот тренер Рубин Богоевски.
Неговата екипа се наоѓа во одлична ситуација. На 13 минути до крајот на првото полувреме има водство од 11-7. Јовановиќ еве и она промена во одбраната 5-1, односно фластер врз Јовановска некако не дава резултат. Како што видовме, значи со излегување на Александра напред и Мила Трајковиќ на 5+1 одбрана фластер, се остави доволно простор за играчите, ја расширија играта и преку спуштање на пикери и преку крилната позиција успеа да ја решат и ова. По мене мислам дека најдобро е да се вратиме на 6-0 со излаз према бекот Јована Бојана Јовановска и во напад мора да ја решиме бидејќи во излегува на фластер на Викторија Пеовска на нашиот лев бек, со што сме ограничени на левата страна, така да или Викторија да се вклучи активно во излегување од фластер и малку да ја убрзаме играта во напад, бидејќи со вакви спори додавања не покриваат и со индивидуален шут не може да се реши ова висока, да кажеме висока одбрана на Прилеп. Меѓутоа, јас реков и во најавата дека екипата на Жито Прилеп ова сезона загуби 2 ракометраки, односно си замина во Ѓорѓиевска и Наумовска, а дојде само Ангела Саздова од екипата на Металург. Меѓутоа се чини дека Жито Прилеп, барем тоа е мојот први впечаток, дека од мината сезона е многу посилен. Како што реков на самиот почеток, ќе не очекува доста тежок и неизвесен надпревар до крајот на надпреварот, бидејќи, како што реков, прв надпревар е, не знаеме што имаат засилување, колку изиграат, како имаат поминато подготвителниот период, така да ќе до крајот на надпреварот ќе не очекува доста неизвесен надпревар. Се враќаме на надпреварот, напад на Жито Прилеп, Јовановска. И тоа е престап, добро е, сгрешија ракометарките од Прилеп, не треба да се брза, сега имаме играч помалку, треба да се организира мирен напад, да се оди на сигурна реализација. Сега гостинските ракометарки играат фластер за Викторија Пеовска, најефикасниот играч во тимот на Куманово со 3 постигнати гола, Марковиќ. Ево една опомена, жолт картон за гостинската ракометарка. Тоа е Елена Крстевска. Пеовска. Добро е. Гол постигнуваме со играч помалку. Четврти гол на Викторија Пеовска. Намалено водство на Жито Прилеп на 11:8. А до крајот на првото полувреме уште точно 12 минути. Сега екипата на Куманово е комплетна. Мила Трајковиќ игра фластер и сега да видиме домашните ракометарки бараат пасивна игра. Јовановска и добре, одлична интервенција на Ивана Дичковиќ. Добро го чува младиот голман на Куманово својата мрежа. Еве шанса Куманово да намали на 2 гола разлика. Пеовска, Боризовска, сега е потребен гол. Тука ќе има уште една опомена. Признава таму со број 3 Михаела Митровска. Нападот на Куманово продолжува. Марковиќ ќе мора се побрза со реализацијата. Боризовска, дали ќе има исклучување, судиите велат само 9 метри. Ќе поставам уште еднаш, судии се интернационалци, Начевски и Божиновски од Скопје. Трајковиќ, тешка позиција, нема гол. Пеовска и недоразбирање со Бранкица Марковиќ. Нападот го организира
засилувањето од Металург Ангела Саздова. Јаковлевска, одличен блок. Да видиме дали ќе има контранапад. Мила Трајковиќ, еве го незиниот прв гол. 11-9 води Жито Прилеп. Не треба да се зборува за потенцијалот на Мила Трајковиќ, рекол го најавата 16 години. Тоа е, би рекол, голема ракометна надеж на Куманово, па и на Република Македонија. Па така, секако одличен талент е Мила, веќе втора година е со првата екипа, носител на играта во пионерската екипа. Се надеваме дека оваа година и во кадетската. Тоа што можеме да приметиме со излегување на Бојана Јовановска, се чувствува пад во играта на Прилеп, така да би требало да го искористиме. И уште нешто, најслабата карика во нив кај Прилеп е десното крило, кое воопшто не ни влегува да шутира, така што со згуснување на одбрана може доста тоа да се добие, и нивниот пикер така исто доста проблематичен, кој е доста корпулентен. Треба да го држиме пред нас, да го одвојуваме, така на тој начин веќе ја подобривме играта, очекуваме доста полуконтри. Помеѓу нив две промошувања на една од екипата на Жито Прилеп промоши Крстевска, а во екипата на Куманово не успе да реализира Бранкица Марковиќ, и двете ситуации беа од крилни позиции. Еве сега нова шанса за екипата на Куманово да понешто намали на еден гол разлика на 7 минути и 50 секунди до крајот на првото полувреме. Измена во екипата на Куманово, во игра влезе, се извинувам, Зафировиќ, а Бранкица Марковиќ се враќа на својата вообичаена позиција на бек. Марковиќ нема гол и понатаму упорна е, се обидува. Некој интересно на овој направил екипата на Жито Прилеп, допатува само со еден голман и 8 ракометарки. Се врати во игра голгетерот Јовановска. Нема причина да се вака брза. Не успеа да проигра Дичковиќ напад за Жито Прилеп. Во секој случај пропадна уште една шанса на екипата на Куманово да ја спушти предноста на еден гол разлика. Еве сега нова можност да видиме 3-1 чиста ситуација. Пеоска завршува пети гол. 11-10 води Жито Прилеп. Гол по гол, ракометарките на Куманово ја смали ова непријатна разлика. Саздова. Митревска. Еве нова шанса да видиме. Пеоска. Трајковиќ, Боризовска. И нема среќа Ангела Александра Боризовска. Меѓутоа, она што е евидентно, господине Трајковиќ, дека ми се чини дека екипата на Куманово конечно се тргна и заигра подобро. Па така, даде плод ова со излегување на Мила, бидејќи е доста брза, не може да се ослободи Јовановска толку лесно од тој фластер. Има доста зицери што им земавме, доста фрлени топки, меѓутоа мора овакви зицери мора да се реализираат контри, полуконтри, доколку сакаме да ја стигнеме ова водство. Да, сега промашување, нова шанса за Куманово, да видиме. Мислам дека сега и тренерот Ивановски бара да се смири оваа игра, да не се брза.
Не успеа ни Зафировиќ. Останува 11:10. Односно, се извинувам, тоа беше Карамфиловска. Ова се чекори. Да, и имаше и престап. Налет на Пеовска, да видиме. Боризовска, ова треба да е гол. Сепак исклучување прво за екипата на Жито Прилеп, ќе се одмори 2 минути Ангела Саздова, а го регистрираме првиот седмерец за екипата на Куманово. Екипата на Жито Прилеп имаше 2 удари од 7 метри, едниот беше реализиран, вториот не, да видиме дали Викторија Пеовска ќе биде успешна. До крајот на првото полувреме уште 4 минути и 18 секунди. Успешна е Пеовска. Нејзин 6-ти гол се израмнува по ефикасноста со Бојана Јовановска од екипата на Жито Прилеп. Она што е најважно, екипата на Куманово успеа да ја изедначи сега 11:11, а ќе подсетам, екипата на Жито Прилеп водеше со 11:7. Јовановска. И тоа е гол од крилна позиција. Со број 8, Михаела Митровска го постигна својот втор погодок. Жито Прилеп води со 12:11. Боризовска, Пеовска, Паневска, Пеовска, право во рацете на домашниот голман, меѓутоа, што би се рекло од втор план, Алесандра Боризовска, нејзин гол. Прв гол за Алесандра Боризовска. Одлична реакција на Мила Трајковиќ во одбраната. Боризовска и еве пресврт. 13:12 води Куманово. Две минути и 20 секунди до крајот на првиот дел. Конечно вистински игра на ракометарките на Куманово во финишот на првото полувреме. Меѓутоа сега невнимание на домашниот голман. Трет гол на Михаела Митровска. 13:13. Боризовска. Нема прекашок. Контранапад на Жито Прилеп. Сега гледаме вистинска прекотница по теренот. Се снајде убаво на мал простор Јовановска, нејзин 7-ми погодок и одново Жито Прилеп води овој пат 14:13. Очекуваме да проработи бекот Бранкица Марковиќ, која за сега нема постигнато ниту еден гол. Пеовска. Прекашок на Ангела Саздова. 50 секунди до крајот на првото полувреме. Жито Прилеп води против Куманово 14:13. Пеовска, уште еден прекашок.
Боризовска, Бранкица Марковиќ, Боризовска, тешка позиција и ќе има исклучување. Да видиме. Така е. 2 минути Ангела Саздова. Ова е нејзино второ исклучување и ќе мора да биде внимателно до крајот на преворот. А да видиме сега што ќе донесе овој седмерец, втор за екипата на Куманово. Односно не, сепак едниот судија покаже на 7 метри, вториот 9. 34 секунди до крајот на првото полувреме. Куманово има играч повеќе шанса да израмни на 14 спрема 14. Сосема доволно време да се организира мирен напад. Пеоска не размислува многу. Седми нејзин погодок, убедливо најдобар играч во првото полувреме во екипата на Куманово, 14 спрема 14. Сега мора да се внимава во одбраната. Малку време остана. Мила Трајковиќ изворена борбеност. Да видиме дали ќе има време за напад. Не. Крај на првото полувреме, 14 спрема 14. Јовановиќ, можете краток коментар за првото полувреме? Па како што рековме, прв надпревар, нормално е дека ќе има грешки, нормално е дека ќе има падови во игра, меѓутоа најважно е што успевавме да фатиме резултатски приклучок, така да задоволни со првото полувреме со оглед на играта, нерешен, но очекуваме подобрување на одбраната и искористување на овие зицер ситуации, така да мислам дека исто така ќе биде и второто полувреме доста интересно. Почитувани гледачи, следи пауза 10 на минути, па се враќаме одново во салата Кристијан Карпош со директниот пренос од екип на преворот помеѓу Куманово и Жито Прилеп. Почитувани гледачи, очекуваме на почетокот на второто полувреме од дебитот на ракометарките на Куманово во новата напреварувачка сезона против екипата на Жито Прилеп. Во првиот дел видовме интересен напревар. Нерешено е 14 спрема 14, иако гостите водеа момента со 11 спрема 7, сепак Куманово се тргна во финишот на првото полувреме и успеа да изравни на 14 спрема 14. Јовановски, секако добра вест за љубителите на ракометот во Куманово, што конечно е решена и таа последна дилема околу напреворот од Челендж купот. Имено Кумановци ќе имаат прилика на 15 октомври да ја видат екипата на Хелветија од Мадрид, што секако е добро за љубителите на овој спорт во Куманово, па и пошироко. Па секако огромен успех е првопласман во Челендж купот со стрикно домашни играчи и имавме таа, ако може да кажеме така, среќа да ни се падне еден од појаките клубови во Европа, Хелветија од Мадрид. Убаво едно искуство да изиграме еден надпревар со таква екипа, да дојде до наш домашен терен. Кумановската јавност може да види еден крем од европскиот ракомет во Куманово, така да со овие млади ракометарки до сега е направен голем успех, како што реков на самиот почеток, да им посакаме среќна и успешна 2016-17 година оваа сезона, така да и да ја повториме најмалку минатогодишниот успех да го повториме, а зошто не и да одиме чекор напред. Значи овие дечиња од нашата екипа се знаат од младинскиот погон, стигнаа до прва екипа, веќе играат заедно 3-4 години во овој состав, подмладени секако со Мила Трајковиќ и доста други девојчиња од младинскиот погон, тоест од кадетската екипа, и тоа значи еден добар прогрес за младинскиот ракомет во Куманово, како и во Република Македонија. И само накратко, реално екипата на Хелветија е голем фаворит во таа средба, меѓутоа тој напревар со една силна шпанска екипа ќе значи многу за овие исклучително талентирани ракометарки за наредните години. Па така, тоа значи една круна на претходната година, така да нека изиграат еден надпревар со екипата нова, да видиме докаде сме ние со таа екипа, да се измериме и да видиме докаде ни се услов и чисто да една награда за тој четврто место од минатата година. Еве го е првиот гол во второто полувреме, го постигна Мила Трајковиќ. Тоа би требало да биде водство на Куманово, 15 спрема 14, втор поводок за младата ракометарка на Куманово.
Одлична интервенција на Дичковиќ, еве шанса Куманово да зголеми на 2 гола предност. Боризовска не се снајде добро во оваа ситуација, пропадна оваа можност. Останува 15-14. Како малку да подзаспа на записничката маса, се уште го немаат регистрирано 15-тиот гол на Куманово, а сега неправилна измена, една расправија на делегатот на овој напревар Папуџиев со гостинскиот тренер Богоевски, да видиме што ќе биде од целата оваа ситуација. 2 минути ислучување поради неправилна измена. Сара Јаковлевска е исклучена. Ината му трае разговорот помеѓу судиите и делегатот на овој напревар. Во наредните 2 минути екипата на Куманово ќе има играч повеќе. Инатаму на записничката маса стои 14-14, иако официјалниот резултат е 15-14. Еве сега одново прекин. Да искористиме оваа пауза да кажеме Јовановиќ дека вие сте тренер во младинската категорија на ЖРК Куманово. Мината сезона имавте изворени резултати, дали очекувате и оваа година да продолжите во исто темпо? Па така, пионерската екипа минатата година е актуелен вице шампион имено во финалниот надпревар на првенството. Бевме поразени од Металург, го освоиме второто место, учествувавме на доста јак меѓународен турнир во Бар, каде од Црна Гора, каде освоиме третото место и пред 2 недели се вративме од Република Србија, Смедерево, исто така на доста јак меѓународен турнир, каде го освоивме четвртото место. Продолжуваме со работа, еве да ги повикаме сите родители чии деца сакаат да се занимаваат со спорт. Работиме активно со млади категории од 2006 помали во спортската сала при основното училиште Браќа Миладиновци, вторник и четврток од 19 часот до 20 часот и 15 минути и сабота од 10 до 12 часот. Продолжува на преворот, 15-14 води екипата на Куманово. Напад и играч повеќе шанса да се зголеми ова разлика. Марковиќ. Трајковиќ од вакви ситуации не знае да сгреши. Младата Мила Трајковиќ, незин трет гол, 16-14 и еве полека, но сигурно екипата на Куманово почнува да прави разлика. Саздова 9 метри. Домашниот тренер Ивановски бара да се игра уште поагресивно во одбраната. И брани Дичковиќ, изворена интервенција. Ова е доказ дека се работи за исклучително талентиран голман. Ке потстам уште еднаш од понеделник во екипата на Куманово. На голот треба да застане младинската репрезентативка Сандра Митевска, што ќе биде многу значајно за продолжението на првенството. Дичковиќ уште една интервенција, сега судиската двојка Божиновски Начевски од Скопје сметра дека овдека имало удар од 7 метри. Трет седмерец за Јовановска. Втора успешна интервенција од 7 метри
контранапад на Куманово за водство од 3 гола. Боризовска. Во меѓувреме Жито Прилеп е комплетен, а поминаа 4 минути од второто полувреме. Боризовска. Извореден потек на Боризовска, имаше таму влечење, сепак судиите не реагираат во оваа ситуација, напад за Куманово. Трајковиќ, Пеовска, Ивановска. Со мало задостојување судиите досудуваат 9 метри, сега исклучување за Жито Прилеп и тоа поради приговор. Мислам дека ова е трето исклучување за Ангела Саздова, тоа треба да биде црвен картон. За неја на преворот би требало да е завршен. Да, се фаќа за джебот судијата и ова е нова добра ситуација за екипата на Куманово. Еден од подобрите играчи го завршува на преворот пред време поради 3 исклучувања. Еве нова шанса за Куманово да ја зголеми својата предност. Пеовска, седмерец. Штета, нема гол, ова е прв нереализиран седмерец за Куманово. Останува 16:14. Се гледа дека во вториот дел ракометарките на Куманово играат многу подобро во одбраната, сигурно во соблекувалната имаат добиено критики за играта во одбраната од страна на тренерот Антони Ивановски и еве гледаме во вториот дел многу подобро издание. Пеовска, Боризовска, Марковиќ и конечно гол. Прв гол за Бранкица Марковиќ. Куманово ја има најголемата предност 17:14. Помина 6 минути во второто полувреме. Господин Ивановиќ, ова треба да значи дека 3 гола разлика се барем за сега сигурна залика за продолжението на напреворот пред се во психолошки смисла. Па така и ова трето исклучување на Саздова и црвен картон треба да ни овозможи голем простор за игра во напад. Ја пред се ја консолидиравме играта во одбрана, многу подобра и поагресивна одбрана, што се гледа ги доведовме скоро до пасивен напад. Доста сконцентрирано во нападот, проработија ги разигруваме и крилата, голот и од левата и од десната крилна позиција, што не беше исто во првото полувреме. Се разигра и крилата, имаме доста повлекоа доста полуконтри. Сега заштета не изнудивме, не реализираше Викторија Пеовска, меѓутоа 7 метри, меѓутоа имаме 3 водство, имаме сигурна игра, подобра во одбрана, сигурни 2 одбрани, покачено е нивото на концентрација на голманот за разлика од првото полувреме Дичковиќ 2 сигурни одбрани, така да веќе многу подобро за разлика кој што реков на самиот старт да им оставиме простор, прв надпреваре, а подобрија многу играта во второто полувреме и еве резултира со 3 гола водство. Би сакал да запрашам, еве реков и во најавата на почетокот на овој надпревар, има промена на голманската позиција во екипата на Куманово. Бисера Паска, како што реков, веќе е во Пула во екипата од Хрватска, Арена од Пула. И на голот е Дичковиќ, барем за сега се забележува дека тоа не е голем хендикеп.
А со доаѓањето на Митевска на голот, сметаше дека Куманово ќе добие уште поголем квалитет на таа позиција. Па така се станува збор за младински репрезентативец, доста корпулентен голман, искусен голман кој има настапувано за екипата на Вардар, така да со неа на гол ќе бидеме уште посигурни, меѓутоа еве со Дичковиќ на гол до сега функционира добро, прими некои лесни голови, меѓутоа докаже 1-1 дека може да брани. Благодарам за оваа информација. Сега се враќаме на преворот. Жито Прилеп со играч помалку се обидува да организира напад. Меѓутоа и ова акција не помина. Паневска, Пеовска, да видиме дали ќе има реализација. Да. 8 гол на Викторија Пеовска и сега таа е најефикасна на овој напревар. 18-14 води Куманово, 4 гола разлика. Се чини дека клучниот момент на овој напревар беше влегувањето на Мила Трајковиќ, која тотално ја исклучи од игра Јовановска, не може глава да крене во нападот и тоа за сега барем дава резултати. Па така, Мила Трајковиќ, како што рекам, располага со добра моторика и тешко е да се излезе од неот фластер, плюс додаде многу свежина по игра од на левото крило, доста претрча. Рековме дека станува збор за 16 годишно девојче кое допрва треба да стаса во вистинска ракометарка. Еве сега еден непријатен удар во главата доби Маја Ивановска. Меѓутоа, таа е цврста, ќе го продолжи на преворот. Аплаузи за бекот на Куманово, сепак добар потек и на Ивановски, ќе одмори малку, а во игра за прв пат на денешниот напревар влегува Бети Петковска. Она што е предност на екипата на Куманово на денешниот напревар секако е далеку поголемата клупа на фонд на ракометарки. Екипата на Жито Прилеп добатува само со 9 ракометарки од нормално една голманка, 8 на паркетот и тоа е голем плюс за екипата на Куманово на овој напревар. Не знам сега што се таму чека на записничката маса, треба да продолжи на преворот. Делегатот Драги Папуџиев во една консултација со студиската двојка на денешниот напревар, тоа се нашите интернационалци Божиновски и Начевски, кои за сега одлично го водат овој напревар. Реагира Гостинскиот тренер поради неправилна измена, имено излезе Ивановска поради повреда, беше стопирана игра, влезе друг играч, така да не гледам зашто би имал простор за реакција. Да, измената беше се во границите на дозволеното. По полого време гол за ракометарките на Жито Прилеп, 18-15. Тоа е прв гол на Елена Крстевска. А за прв пат во екипата на Куманово во игра влегува уште еден огромен потенцијал на кумановскиот ракомет, тоа е Јована Кипријановска. Боризовска елегантно се прошета. Незин трет гол, 19-15 води Куманово. Помина 8 минути во второто полувреме. Прекашок на Мила Трајковиќ. Фолирана беше Михаела Митровска. Уште еднаш Митровска, Јовановска. Тоа е прекашок во напад, евидентен. Мислам дека сега судиите без
причини го стопира овој напад на Куманово. Марковиќ и Боризовска. Марковиќ и некако денеска не ја одим, меѓутоа има време до крајот. Боризовска, Пеоска. Уште еднаш Боризовска. Марковиќ, Пеоска. Штета, директот го спаси голот на Жито Прилеп. Јовановска. Трајковиќ, Јовановска. Далек има овдека исклучување. Така е. Две минути пауза за Александра Боризовска. До крајот на преворот уште 20 минути. Куманово 19, Жито Прилеп 15. Јовановска. Каков проектил на Јовановска, среќа за Куманово. И сега мислам дека судијата види еден таму мал прекршок, не видов или аут, останува Жито Прилеп во напад. Јовановска одлична игра во одбраната. Во вториот дел вистински игра на Куманово во сите сегменти. Јовановска упорна е, форсира и на крајот топка за Куманово. Сега треба да се смири играта, да се организира мирен напад и да се постигне гол. Па имаме исклучен играч до 2 минути. Мора да подзастанеме, да успориме играта, да внимаваме на вакви технички грешки, да не се случуваат. Како што рековме, многу подобра игра во одбрана, многу поагресивно и на овој начин ако го продолжиме, може да забележиме победа само со ваква јака одбрана. Да погледнеме сега дали имаше фаул, него суди судија. Паневска беше сопрена во акција, Јовановска и гол. Сега мало опуштање во играта на Куманово, 19-16 се извинувам. Собре 21, тоа е трет гол на Михаела Камчевска. Во меѓувреме Жито Прилеп се комплетира. Ивановска, Марковиќ. Каква грешка на Бранкица Марковиќ. Јовановска, чиста ситуација. Njezin 8. gol i od 5 gola prednost сега е 19-18. До крајот на преворот, точно уште 18 минути. Еве еден мал поглед на листата на стрелците во екипата на Куманово. За сега најефикасна Викторија Пеоска со 8 голови. По 3 гола, односно по 3 гола Мила Трајковиќ и Александра Боризовска. 2 гола има Моника Паневска во екипата на Жито Прилеп. Најефикасна Бојана Јовановска со 8 постигнати голови. Михаела Камчевски има 3, исто така толку има и Митревска. Јовановиќ не смее да има опуштање, има уште многу до крајот.
Па со влеговме во добар ритм, меѓутоа еве сега е повторно еден мал пат во играта и тоа го касни Жито Прилеп. Па така, со исклучување на Александра Боризовска се почувствува пат и во играта во одбрана и во игра во напад. Изгубивме лесно две продадени топки, два зицера ги реализира и се вратија повторно во резултатски приклучок. Мора повторно да се вратиме како што почнавме да играме, Мила Трајковиќ да биде најисторен играч, да ја неутрализира централниот бек на екипата на Прилеп и посигурно во напад, подолги напади нека траат доколку имаме позицион напад. Убаво ни одеа и полуконтри со крила, така да продолжиме со активна игра во одбрана, борбено и сконцентрирано до крај да ја вратиме да го вратиме водството што го имав. Како што реков, едноставно мора да искористиме оваа предност затоа што Жито Прилеп сега остана само со 7 активни ракометари на теренот, а ние имаме многу поширока клупа и таа предност мора да се валоризира. Па секако еве дојде до пат во игра, рековме исклучен играч, го надокнадија со два лесни гола, избрзавме многу во напад иако имавме играч помалку, рековме да игра како што рекоа да играат подолг напад, меѓутоа испадна една топка, една пресечена топка и резултираше со еве два гола во низа и се фатија резултатски приклучок. Продолжуваме со напреворот, напад за Кумановки, Маја Ивановска се врати во игра и Алесандра Боризовска. Боризовска немаше среќа. Останува 19-18, еве сега шанса за Жито Прилеп да изравни. Јовановска, Јаковлевска, Митревска и сега премногу брза бекот на Жито Прилеп. Домашниот тренер бара мирна игра. Сега ги смени улогите Пеоска и Боризовска. Еве гол за Боризовска. Четврти погодок. Се буди и таа во вистински момент кога е најпотребно за екипата на Куманово. 20:18 до крајот на преворот 16 минути. Пеоска, еве одлична пресечена топка, да видиме. И сега неверојатно судиите не судат прекршок. Ова е по моја процека голема грешка на судиите. А згора на се и исклучување на Ивановска, Трајковиќ, односно Јовановиќ, не е благодарно да се коментира судињето, меѓутоа мислам дека овдека судиите направија голем превид. Па добро, доколку сега санкционираше со 2 минути, мислам дека иста ситуација беше и во контра, плюс 1-1 со голман, не досуди ништо. Не е благодарно да ги коментираме судиските одлуги, нека така да видиме како ќе се справиме сега. Куманово има играч помалку, напад за Прилеп, одлична интервенција на Дичковиќ. И повторно повеќе од клупата на Куманово да се игра мирно во нападот. Трајковиќ. Боризовска, Марковиќ. Пеоска. Трајковиќ. Грешка на Алесандра Боризовска. Јовановска.
и не смее вака да се дозволи чиста ситуација. Намалено водство на Куманово на 20:19. Тоа е втор гол на Елена Крстевска. Трајковиќ, интервенција на гостинскиот голман, среќа Куманово останува во напад. Марковиќ упорна форсира, меѓутоа нема гол. Куманово е комплетно, тоа е најважно. До крајот на првото уште 13 минути Куманово води против Жител Прилеп со 12:19. Одличен блок и да видиме на повреда се жали Моника Паневска. Ќе биде прекинат на преворот. Трајковиќ и веројатно нека треба и другите ракометраки, ако може така да кажем, да се разбудат, затоа што имаме за сега само 3 расположени играчи. И тоа Викторија Пеовска, Александра Боризовска и Мила Трајковиќ. Недостасуваат головите на Моника Паневска и прецена Бранкица Марковиќ. Така, видите, повторно исклучен играч не чинеше 2 гола и повторно фаќање резултатски приклучок. Многу бргу играме во напад со играч помалку, треба малку да смириме во напад и сега еве Бранкица Марковиќ упорно пробува да шутира, значи се труди, меѓутоа фали прецизност, фали тој залет што треба да го има, меѓутоа да оставиме простор, таа е секако млада ракометарка, има простор за напредок, се надевам дека до крајот и таа ќе почне да функционира и да го вратиме водството што го имавме, мора посмирено и посконцентрирано во напад да се игра. Проаѓа тоа индивидуално, Александра ги решава 1 на 1, така да треба да се продолжи да се игра тоа. Исто така и испуштена топка до Мила до сега ги реализираше. Во одбрана, рековме, со играч помалку сме и плюс Мила игра фластер на средниот бек, така да имаше доста простор за претрчување во зона. Поради мала повреда Моника Паневска е сега на клупата, сега на позиција на кружен нападјач е Бети Петковска, да видиме што ќе донесе оваа новина на пикерската позиција, а ние следиме напад на Куманово. Пеовска се жали дека топката се лизна. Боризовска, Ивановска и таа брза, некако не се слушаат советите од клупа на тренерот Ивановски. Домашните ракометарки во преголема желба форсираат и не успеваат да постигнат гол. Да, тоа се чекори. Еве нова шанса за Куманово да поведе, да видиме сега седмерец. Според мојата евиденција, ова е четврти седмерец за екипата на Куманово. Викторија Пеовска 2 ги реализираше, едниот не успеа. А сега гол, би рекол во вистински момент. 9 за Викторија Пеовска, 21-19 води Куманово. А до крајот на преворот уште 11 минути. Ова беше очен обид на гостинската ракометарка. Тоа беше Сара Јаковлевска. Нема гол, нова интервенција успешна.
Да видиме сега дали ќе има исклучување. Бети Петковска, не е важно, прв нејзин гол, 22-19 и сега повторно Куманово влегува во, ако може така да кажем, во мирни води, 3 гола разлика. Прв гол за Бети Петковска. И да видиме сега грешка на Дичковиќ. Се лути жестоко тренерот Антонио Ивановски. Пропадна оваа шанса на Куманово, меѓутоа подршка за своите ракометари им дава тренерот 10 минути до крајот на надпреварот, 22-19 води Куманово. Јовановиќ, дали во овие 10 минути конечно ќе го внесеме надпреварот во мирни води за ракометарките на Куманово или повторно ќе гледаме неизвестност? Па да видиме до крајот што ќе се случува, бидејќи вакви грешки не треба да правиме. Значи немаше простор за контра. Добро голманот се обиде да фрли контра, Мила беше Трајковиќ беше истрчена, меѓутоа не беше одбраната топка, топката беше во мрежа, се вратија, беше лошо фрлена топка, така да доколку сакаме да оди да играме како што рековте во мирни води, треба да играме по смирено, доколку има простор за контра да се фрли, доколку не да се изигра позицион напад, така да го зголемиме водството и да очекуваме мирна завршница. Да се надеваме дека и така ќе биде. Го следиме нападот на Жито Прилеп. Овде како има седмерец, евидентно е. Четврти седмерец за Жито Прилеп и одново Бојана Јовановска. Гол. 9 за Јовановска. Се напреваруваат Пеовска и Јовановска, кој ќе биде најефикасен играч на овој напревар. Трајковиќ. Трајковиќ изворен потек. Тешка позиција, меѓутоа се снајде 16 годишната Мила Трајковиќ. Нејзин четврти гол, 23-20 води Куманово. 8 минути и 40 секунди до крајот на надпреварот. Јовановска. Добро беше сега затворена. Михаела Камчевска. Јовановска, нова изворена интервенција на Дичковиќ, 7 или 8, не е ни важно, во секој случај голманот на Куманово денеска се прикажува во вистинско издание. Пеовска. Боризовска, мајсторија, пети гол, 24-20 води Куманово. И сега бара тајм-аут гостинскиот тренер. Еве, како што и рековме, барем сега колку толку ситуацијата е многу подобра. 4 гола преднос, 24-20 на 7 минути и 27 секунди до крајот на надпреварот. Јовановиќ, едно е евидентно дека во овој момент женскиот ракомет во Куманово располага со една изворена генерација која би требало во наредните години да се прикажува во уште подобро издание. Иако знаеме дека има огромни финансиски проблеми, сепак тоа не е сега тема на овој коментар, меѓутоа веруваме дека овие девојки доколку останат во наредните години
ќе може да прикажат уште подобри игри. Па сега, како што рековме, значи младинскиот погон работи во полна пареја, од него црпеме големи таленти што и се согледа на теренот, да продолжиме во натаму, така како што рековте, не сме финансиски баш во најдобра позиција, меѓутоа се надеваме на подобра финансиска состојба во понатамошниот период, да ги подкрепиме малку овие дечиња и да очекуваме од нив уште поголем успех. Како што реков, големо е задоволство кога ќе ги гледам дечиња како што се Трајковиќ, Кипријановска и другите, што имаа среќа да работат со мене, ги научија првите ракометни чекори, сега сум горд на нив што ги гледам во сениорската екипа. Да, вие сте заедно со Димитар Антевски на некој начин творци на ова пионерска изборена генерација. Па така, јас и професорот Димитар Антевски работиме заедно скоро 8 години, од таа школа излегува овие ракометарки, така да очекуваме уште поголем успех и уште прилив поголем на дечиња. Сега грешка на гостинските ракометарки, сега мислам дека може да се заврши да се даде оној завршен удар. Така е, гол на Моника Паневска по подолго време, меѓутоа во вистински момент трети гол за кружниот напаѓач и Куманово води со 25-20, 6 минути и 40 секунди до крајот на надпреварот. Јовановска. Ово веќе може да биде и пасивен напад. Митровска. Изворен гол. Четврти гол за бекот на Жито Прилеп. 25-21. Влегуваме во финишот на овој напревар, 5 минути и 40 секунди до крајот на напреварот. Куманово има солидна предност. Марковиќ. Пеоска, Трајковиќ. Трајковиќ и Седмерец. И 2 минути исклучување. Потек во вистински момент на Мила Трајковиќ, кој може да биде и решавачки за овој напревар. Десети гол на Викторија Пеоска. Пет минути до крајот, 26-21 води Куманово. Во следното коло, ракометарките на Куманово, да најавам дека ќе гостуваат во Битола, ќе играат против тимот на Пелистер. Кога сме веќе кај тој напревар, Јовановиќ, може би имате некои информации за екипата на Пелистер од Битола, дали може да се надеваме и на успех на овој напревар? Па така, има појачена екипата на Пелистер, меѓутоа игравме и минатата година со нив, така да се е можно гостински терен е, треба да се изигра цврсто, храбро, сконцентрирано како и денеска што изиграа во второто полувреме и може да се очекува победа, доколку изиграат на високо ниво. Овој време гол за Камчевска, нејзин четврти поводок, 26-22 води Куманово. Трајковиќ уште еднаш изворен потек и ново исклучување. И нов седмерец за екипата на Куманово. Пеоска 11 гол, 27-22. Може би на крајот ова ќе биде и убедлива победа на Куманово.
Но да го сочекаме крајот. Имаше едно мало играње со нога. Јовановска. Престап од судиите. Контранапад за Куманово. Трајковиќ, еве можност да реализира. Нема да има проблеми. Рутинер е Мила Трајковиќ. Иако ќе подсетам, само има 16 години. Незин пети гол, 28-22. Еве добива честитки од искусниот ракометен стратег Димитар Антевски. Да видиме сега седмерец за Жито Прилеп. Да видиме само кој ќе бие. Нема гол. Дали овде имаше престап? Да. Го видео тоа судиите. Останува 28-22. Брза контра на Куманово. Пеовска. 9 метри. Две минути и 20 секунди до крајот на преворот. Боризовска. Марковиќ. Не оди, па не оди. Има исклучување. Да. Исправно исклучување за Борчевска. Еве шанса за Жито Прилеп да го ублажи поразот. На крајот кога ќе се повлече црта, сепак тоа ќе биде заслужена победа за ЖРК Куманово и први бодови во новата сезона, како што најавив, почитувани гледачи, К3 телевизија и оваа сезона ќе биде заедно со ракометарките на Куманово низ директни преноси на првенствените напревари. Јовановска. Јовановска директот го спаси голот на Куманово. Јовановиќ да направиме едно завршно резиме на овој напревар. Очекувана победа на екипата на Куманово, иако мора да бидеме реални дека во првиот дел не беше секако што треба, меѓутоа во продолжението се си дојде на свое место. Па точно така, рековме, прв надпревар да оставиме простор, тешко прво полувреме, тешки нозе, само што заврши подготвителниот период, изигравме еден надпревар пријателски со Овче поле кој го добивме, прв надпревар како што реков во новата сезона, тешко прво полувреме, спремен противник, добар организатор на игра Јовановска, доста проблеми ни правише, меѓутоа со влегување на Мила Трајковиќ решивме дилемата со шутерот на противничката екипа, доста помогна во нападот, исто така со индивидуални акции кога се кршеше резултатот, така да голем честитки за првата победа и слободно може да кажеме, иако Викторија Пеовска помогна со 11 гола, 12 колку постигна, може да кажеме дека Мила Трајковиќ го одигра, е човекот на надпреварот за ова, иако најмлада во овој табор, успеа да докаже дека годините не се пресудни, туку квалитетот, знаењето и, како што рековме, волјата за победа беше на нашата страна. Одлично второ полувреме, сега секогаш има простор за напредок да се искоренат тие ситни грешки, недостатоци како во нападот, така и во одбраната. Како што реков, честитки до девојки, нека продолжат само така. И само накратко за крајот, еве, прв направа видовме каква таква слика имаме за екипата на Куманово, меѓутоа сметаше дека ова година може да се направи искор повеќе во врвот на табелата. А така, водејќи на сметка дека Металург не е иста екипа од лани, бидејќи тие се во финансиски проблем, веќе се можеби послаби од нас,
кадарски, така да можеме да се носиме сега со нив, не е толку јака екипа како што беше минатата година, така да со ваква игра и со континуитет на тренинзи и јаки надпревари може да се тоа скалило престиг. Да. Еве сега гол на Јована Кипријановска. Уште еден извореден талент во екипата на Куманово. 29-22. До крајот на напревот уште 45 секунди. Сега Ивановски во финишот и дава шанса на Јована Кипријановска да покаже и таа што знае на теренот. Две минути исклучување за Викторија Пеоска, не е ни важно. Победа за Куманово. Само да видиме со која разлика. Почитувани гледачи, јас само да ви најавам дека утре на нашата телевизија во 17:30 ќе имате нов директен пренос, овој пат од футсал, напревар помеѓу екипите на Биџо и Јуве. Значи утре 17:30 биете повторно со нас директен пренос од футсал напревар од спортската сала во Куманово. 29-23, тоа ќе биде конечниот напревар. Честитки за ракометарките на Куманово, кои ги забележеа првите бодови во новата првенствена сезона, а вам, почитувани гледачи, ви се заблагодарувам за вниманието и ви препорачувам и понатаму да станете со програмата на К3 телевизија.